Кочанските пензионери масовно се одзваа на денешниот протестен марш од Паркот на Револуцијата до Здружението на пензионери на општина Кочани, преку кој го изразија своето незадоволство од актуелните состојби во кои се наоѓаат поради крајно нискиот стандард кој не им овозможува пристоен живот. Со транспаренти на кои меѓу другото се бара линеарно зголемување на пензиите од 3500 денари, пензионерите продефилираа во центарот на градот. На собирот пред Здружението на пензионери, претставник на иницијативниот одбор пред присутните и медиумите ги прочита барањата со кои кочанските пензионери ќе се појават и на генералниот протест закажан за 14 август во Скопје. Протестираме заради лошата состојба во која се доведени пензионерите од Македонија, поготово оние со најниските пензии. Најниските пензии не овозможуваат минимални услови за егзистенција, оневозможени основното право на живот. Некои пензионери со минимална пензија не можат да си купат основните прехрамбени продукти и лекарствата. Крајно време е владата да се погрижи за нас, бидејќи ние имаме право на живот. Вложуваме по 40 години во фондот за пензиско и бараме да ни се возврати пристојно. За таа цел ги поставуваме следните барања. Линеарно покачување на пензиите по 3500 денара на сите вработени пензионери. Најниска пензија да биде минимална плата. По 3 метра кубни огревно дрво за пензионерите со ниски пензии или надомест за струја за тие пензионери што не се греат на дрва. Бесплатни лекарства за хронично болните пензионери. Во меѓувреме, претставници на иницијативниот одбор официјално побараа Здружението на пензионери да ги покрие трошоците за автобуски превоз до Скопје и назад, но им беше одговорено дека претседателката сама не може да одлучува и дека нема услови за такво нешто. Иницијативниот одбор договори одреден број на пензионери од Кочани на 14 август да учествуваат на генералниот протест во Скопје. Обезбеден е еден автобус со 50 седишта, кој ќе тргне од пред Основниот суд во 8 часот. Покрај тоа, иницијативниот одбор апелира до пензионерите кои сакаат да се приклучат кон протестот да се организираат самоиницијативно и на сопствен трошок, доколку се во можност да патуваат до Скопје и назад. Протестот во Скопје е со почеток во 11 часот.